Тиана, се плашиш од нешто? Не знам, било што? Па се плашам женскизам, инсекти и ова, али тоа е ништо успоредба со тоа колку се плашам од брзо возење со кола, односно возење до него. А, значи, кога пајак вози. Е, па тоа ти е споено, ем од инсекти се плашиш, ем од кола, а кога инсект вози? Не дај Боже. Исто и јас од инсекти. Не знам дали знаеш, има име тоа, се викало како ентомофобија беше. Ентомофобија се вика страф од инсекти. Ама ја читав за други некои фобии. И испадна дека всушност многу од нашите познати ги имаат овие светски познати фобии, како на пример ергофобија. Ергофобија е луѓе силен страф од работа. Значи ако работиш само еден ден во годината и одмараш другите 364 денови, ти дефинитивно имаш ергофобија, Миланка Рашич. Вработи се, бе, жено, треба социјално да ти тече. Што ќе правиш? Оскари па оскари. Оскари па оскари. Никола Грујевски, исто. Има погонофобија. Погонофобија е, луѓе, екстремен страф од брада. Размислете малку. Дали овој човек некогаш сте го виделе со барем малку брада? Не. 10 години е на власт. 10 години секој ден е на телевизија и секогаш е кога да го бричат пред снимање, бе, да му се плюкнам. Е, сега, добро, добро. Види, некој ќе рече дека не е тоа причината, значи, некој ќе рече дека е нешто друго. Или е погонофобија, или се уште не е влезен во пубертет. Мирка, онфалофобија, односно фобија од папок. Не, се зезам. Ова нема врска, сакав само да помислите на Мирка и на низиното папоче. Тоа беше тоа. Инако Мирка нема мани, нема фобии, знаеме дека е совршената жена. Мирка. Коце Трајановски, од друга страна, има фобија. Тој има хилофобија. Одете на интернет и ќе видите дека тоа е страф од дрва. Мислам дека ова е повеќе од јасен случај со Коце. Нели? Значи, веќе со години траја серијалот Коце против дрвата и Коце победува, но запамети, Коце, од маздата на дрвата ќе дојде надејна кога најбол кој очекуваш. Ќе биде брза, ефективна и сите липи, ореви, дабови и елки ќе ти го сменат животот за секогаш! И последната фобија ја има Ѓорѓе Иванов. Тоа е панофобија, или страф од се. Председателе, ајде, излези од саксијата, председателе. Па палачинки со крем има направено. Абе, кај си ти, председателе? Кај си ти, председателе? Тоа беа стравовите на луѓето на нашите познати личности. Тоа беа стравовите.